Бугарите треба да ни се извинат. А и еве зошто. Човечката историја е обележена со долга и трагична серија на окупации, каде моќните нации владееле над послабите. Еден таков пример е и Германија, поточно нејзиното минато со Намибија. Германија ја колонизираше Намибија, тогашна Германска Југозападна Африка, од 1884 година до 1915. Во тој период германската администрација спроведуваше политики на сегрегација, принудна работа и геноцид врз тамошните народи, резултирајќи со смрт на околу 65.000 луѓе. Во мај 2021 година, Германија објави дека ќе плати оштета од 1,1 милијарда евра на Намибија во период од 30 години, како гест на помирување и признавање на злосторствата извршени во тој период. За време на Втората светска војна, Бугарија, под водство на профашистичката влада, има извршено злосторства, тортура и убиства врз македонското население, вклучително и депортација на над 7000 македонски евреи во нацистичките логори на смртта. Бугарија одбива да се извини за злосторствата, а тоа е клучот за мирната иднина на овие два народи.